Машките партнери веројатно премногу се навикнати да живеат во оној домашен свет со мама и тато. И не се осмелуваат веројатно да влезат во партнерски односи со жената, па затоа и жените им доаѓа преку глава, да. А од машка гледна точка не можам да ти кажам, бидејќи сметам дека не се за ништо у право. А што мислите за љубовта порано, во времето на вашите родители, да речеме, или денес? Љубовта е иста, само што во денешно време веројатно жените се малце посвесни за тоа дека, нели, и они имаат живот и треба да се делат обврските, и треба да се делат обврските за децата, домашните обврски, бидејќи жената работи, не седи дома како порано. А верувам дека порано на жената многу потешко ѝ било, бидејќи е потешко да бидеш домакинка и мајка и жена, од него сега, нели, ние одиме на работа и сме мајки и жени. Меѓутоа сега имаме поголемо право на глас, па не трпиме више како порано што трпеле нашите.